Вкупно 565 семејства на мигрантите кои во долгиот пат кон Европа поминале низ земјава се повторно споени благодарение на активностите на Црвениот крст на терен. Ова е официјална бројка која има Црвениот крст на Македонија заклучно до 7 март оваа година, кога се спуштија граничните рампи за нивниот влез до саканата европска земја, а опфаќа само еден аспект од голготата што ја преживуваат мигрантите во долгиот пат кон подобар живот. Имаме еден многу ефикасен систем воспоставено со сите држави, сите црвени крстови во државите кои што се наоѓаат на овие патеки, така да сме во постојан контакт и за секој појавен нов случај ние контактираме со нашите колеги. До сега можам да кажам дека повеќе од 90% од случаевите пријавени се успешно решени. Низ Македонија според МВР поминале 430.000 мигранти, но според УНХЦР оваа бројка е двојно поголема и изнесува над 800.000 мигранти. Моментално во прифатниот центар во Гевгелија има 103 мигранти, додека на Табановце 120. Црвениот крст на Македонија со 216 активисти, доктори, преведувачи се на терен со мигрантите. Поддршка со во вид на храна и прехранбени продукти, поддршка со непрехранбени продукти, односно облека, хигиенски материјал, прва помош и транспорт до здравствените установи за оние лица кои што им е потребна малце поинтензивна медицинска поддршка. Иако на крајниот исток мигрантите ги нема, сепак кампањата на Црвениот крст «Стоп за равнодушноста», да ја сочуваме хуманоста, има за цел да ги подготви институциите и поединците да постапуваат хумано со овие лица. Станува збор за кампања која што има за цел кај населението да ги сруши оние стереотипи кои што преовладува во изминатиот период поврзани со мигрантите, дека поголемиот дел од мигрантите се всушност бегалци, се всушност луѓе кои што присилно ги напуштаат своите домови, се луѓе кои што имаат потреба од хуманитарна помош. До сега се одржани 90 вакви обуки во земјава и опфатени се 2700 лица. Обуката во Делчево е последна во рамките на оваа кампања.